Осум досиеа на пациенти со непотребно изведени операции од Државната кардиологија и кардиохирургија биле доставени до интерната комисија на Министерството за здравство, потврди министерот Азир Алију на денешната средба со новинарите. Дека во интерна комисија се доставени медицински досија за осум случаеви. Комисијата ќе ги обработи сите детално со цел да се утврди вистината врз основа на медицинските факти. Комисијата утре ќе се состане и овие досија ќе бидат првите случаи кои ќе биде постапено по нив. Кој е составот и задачата на интерната комисија? Составена од медицински експерти, правници и економисти. Нејзината задача е да ги утврди фактите и да постапува врз основа на медицинските докази, според највисоките меѓународни стандарди и прецизни методолошки правила во кои што се дефинирани. По информациите на кардиологот Сашко Кедев, кој го вклучи алармот за спорни операции во приватните клиники, комисијата треба да донесе одлука врз основа на медицинските факти, а пристигнатите досиеа членовите ќе започнат да ги разгледуваат од утре.